Пожарот е рачен во трестена скала, моментално сме со 4 возила и 15 пожарникари, веќе го ставаме пожарот во контрола и се надевам дека за кратко време ќе биде локализиран. Зафатена е површина, но зафатената површина е со сува трева. Наши екипи се на лице место и ќе го ставаме под контрола за брзо време. А пожарот негде е зафатен од кај 1:30 часот. По првата добиена информација и веднаш излегнато од страна на противпожарната единица и моментално сме уште на терен и вршиме гасење на пожарот. Да, и тоа го ствара проблемот на пожарот, бидејќи ветерот го носи на 2-3 страни, но сепак мислам дека ќе го сопреме.